Македонските граѓани сега се пред нов, повторно последен услов за уште една уставна измена, но не за членство, туку за почеток на преговорите, и тоа по втор пат. За нас, членството во ЕУ по 20 години преговори и дури 16 позитивни извештаи од Европската комисија наликува на господинот Годо, оти го чекаме од 2005 година, охрабрувани од меѓународните претставници со рефренот: „Уште само овој услов, уште само оваа остапка, уште само оваа уставна измена.“ Каде што има вето, честопати нема правда. Ветото стана инструмент за билатерализација на евроинтеграцијата, односно нејзина стагнација,